и Грција ќе не прими како Република Македонија или Македонија понатаму. Тоа е добар предлог, мислам, на господинот Груевски. Моје мислење е такво. Друг предлог не. Така, благодарам многу. Да појасниме, значи, за двојната формула е тоа грците може да не нарекуваат како сакат, а нашето име... Да, нашето име се знае кој е. Односи се Република Македонија. Повелете во програма сте. Ова формула, во програма сте повелете. Да, кој се јавува? Ало, здраво, Томич. Повелете, да? Добар си, Владко, од Кочи. Повелете. Поздрав до вашиот гостин. Би се дополнил до него, вика само со една друга мисла од нас. Ако се помогне на Македонија, ќе се помогне на цел свет. Ако не постои Македонија, нема да постои цел свет. И друго, за оно околу Александар Македонски, слободно може да кажам дека ние сами си постанавме без подршка од никој и сами ќе ви докажеме на сите колку сме право. Дали таквите луѓе треба да се почитуваат како твојот гостин? Секако да. На име на такви луѓе Александар Македонски успеал, на име на такви луѓе Александар Македонски, кога не ги послушал, завршува накако сите што знаеме што завршува. Неговото 62-ро поколение завршува, од неговото зло што не ги завршил работи како што треба, 63-то поколение стапува на сцена и верувајте дека нема опасност за Македонија. Барем така кажува универзумот, а универзумот е неговото тело и обединението. Јас ви гарантирам дека 2009 ќе се пронајде неговото тело и неговата гробница и тогаш ќе види цел свет која е Македонија, колкава е и обединението. Поздрав и се најубаво. Благодарам многу. За и околу гробот на Александар Македонски. Зошто е таа толку фама? Страф ли е шо е? Па види, таму се сите карти на Александар Македонски. Да речеме што е правил, како е, кој како. Тие се еден вид документи. Луѓе кои имат подпишано капитулација, да кажеме, дека се предават на тоа Александрово царство. Сега, тоа е најмногу, мислам, а најшто е јако, што грците сакат да го убедат цел свет дека он е грек. Оствари македонец. Така. Повелете во програма сте. Кој се јава? Да, ќе имаме за некоја секунда повторно гледач. Во програма сте, повелете. Добар ден. Да, повелете. Да, Прилеп се јувам. Погласно малце умувам. Од Прилеп се јувам, во врска с името за Македонија. Зошто порано Киро Лидов не го праша народов во Обединети нации подиже да подпиши дали се согласува со тоа име да влезе во Обединети нации. И штено паше. Дали има некој македонец во држава да му поднесне кривична прива за тоа што не прими само по тоа име. Толку пријатно. Така, благодарам. Прашањето беше за представител Глигоров, зашто не го праша народот за преференцията БРМ. Види, често јас пак политиката е едно. Тој беше одговорен и неговата екипа околу него да би бил јас покрај них, да речеме, во некои разговори може да речем неколку збора. Так. Али тоа е, тоа не би можел да го коментирам јас тоа. Тога и за името разговарах со покојниот Киро Попов тога. Тога беше по тешка ситуација. Социјалистичка партија? Да. И тога и човекот вика, ние сме притиснати од надвор. Али доста ни од надвор да не притискат. И јас пак ќе речем, јас ги замолувам сегашните водачи да не дозволат да им се диригира од надвор. Да престанат, ако не го направиме тоа, ќе не биде тоа. Што би било, кога би било? Не. Директно, тоа е тоа. Так. Македонија е завршено. Кој се јава? Повелите во програма сте. Се надам дека не слуша гледачот, може да се вклучи. Ало? Да, кој се јава? Ало? Ве слушаме, повелете. Од Кочани си го? Да, повелете. Нешто околу гробот за Александар Македонски. Така? Мислам дека 50% се знае гробот дека е. Уште 50% треба, така? Да. Дали е далеку или близко? Близко и у Македонија си. Источна Македонија ќе кажам. Источна И Македонија. нека човекот со визија види и ќе биде сигурен. Благодарам многу. Ајде, пријатно. Пријатно. Еве, веќе имаме локација Источна Македонија. Во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Да, повелете. Поздрав до водителот и до гостинот. Благодариме. На телефон Зорица. Повелете. Сакам да го прашам гостинот ако е можност да каже дали имаше визија за смртта на Тоше Проевски
и дали тоа е неговата судбина или му е наместено некоја мафија, како и секојдневно што се случуваат више такви работи. Благодарам. Ке го молам. Да, кажете, токму интересно прашање. Вака, прашањето е многу јако, али пак прв пат јавно ќе кажам, кога се правеше на Тоше Проевски Volkswagen. Јас влегувам во Volkswagen, седнувам вака и го гледам, и мајсторот кој го праваш вика, ова е Volkswagen на Тоше. И ми вика да го спремам за музеј. А вика, зашто за музеј? Имаше неколку особи кои го сонуваат Тоше, доаѓа да разговарат, имат луѓе со визии кај нас кои не смеат или не сакат народ да ги знае, има таква интуиција. Али јас само ќе кажам, Тоше знаеше се за неговата смрт. Сите зборови негови, ако ги читат, сите пораки што ги има пратено, последното да речеме и на телевизија, кога рече, јас сум влезен во машина и морам убубањот и нема назад, само нагоре. Значи, ви имавте визија, кога се произведуваше... Колата кога му се праваше, викам, зашто пак за музеј неговата кола? И тога, знаеш, тоа ти е иска дека нешто ќе се случи. Колку време беше пред смртта таа визија? Па види сега, овие луѓето кои сонува дека ќе му се случи нешто, беше недела дена две, една особа стално викаше дека Тоше ќе замине горе. Нешто ми се вика вака врати очи. Не, сасвим друга особа. И јас кога ќе покушах на некој начин, дали е тоа стварно, добивах ги исти одговор. Али пошто немам право судбини да се мешам на луѓето, на жалост, да речеме, најтешко му е на неговиот шофер. Али тоа е тоа, сега назад нема. Дали беше Тоа е Божја судбина.